Ке ја загубат ли кочанчени геотермалната вода како ефтин биоенергент за затоплување? Зачестените кражби на лимовата заштитна обувка на цевководот ги испаничи тамошните комуналци. За жал, лоша слика и не сакам да ги обвинувам само граѓаните, односно несовестни граѓани кои поштетат со крадење на лимот. Значи, класично крадење, злоупотреби, продавање за ситни пари, а штетите се многу големи, заради тоа веројатно имаме и пониски температури и ако сметате за квалитетот пониски температури до крајните корисници. Од термалниот извор кај селото Подлог до корисниците, за сега тоа се државните институции како Кочанскиот суд, основните училишта, но и оранжериите, за затоплување им се испорачува термална вода со температура од 80 степени Целзиусови. Кражбата на заштитниот лим предизвикува ладење на геотермалната вода при пренос. Ова ја губи основната комерцијална намена за затоплување на институциите, производствените капацитети, а во иднина според планот на локалните власти и кочанските домакинства. За минимална цена, од колку што изнесува 3 до 4 денери од купната за лимот, постои опасност да се уништи милионска инвестиција, коментираат економските аналитичари. Сметам дека со чековите, со интервенциите кои ги презимаме во текот на сега години и одржувањето на состојбата на овој цехвод, го одржиме во добра кондиција. Оптимизмот комуналците го аргументираат со фактот дека нивниот годишен трошок од 10.000 евра за санација на соголените цевки од 2,5-километарската траса од геотермалниот цевковод, за сега експлоатацијата на геотермалниот извор го прави исплатлив.